Пролетната еколошка акција Садница Плюс по 10-ти пат денес ги собра младите штипијани од детските градинки и основните училишта на едно место. Оваа година домакин беше основното училиште Ванчо Прке, каде се садеа семки од дела, кои ќе бидат искористени во есенскиот дел од акцијата Ден на дрвото. На овој начин учениците и децата од детските градинки научија како од семе се доаѓа до садница, но и дека самите треба да се грижат за нив. Проектот Садница Плюс има едукативна и еколошка функција. Целата на овој проект е да се развива интерес за садење на семе, да се развива кај учениците екокултура и екопатриотизам. Минатата година околу 30% од семчињата кои беа засадени успеа и беа засадени на неколку места во Штип. Поради теренските услови во Штипско и резултатите кои беа добиени лани, повторна елата беше одбрана за семенски материјал. Од страна на асоциацијата Ден на дрво, имаме семчиња од дела, се надеваме дека овие семчиња ќе прераснат во едни големи дрва, каде што ели и ќе бидат посадени на околните површини околу Штип. Секое посадено семче значи изникнато дрво кое после 20 години ќе го промени амбиентот и воздухот кој го дишиме. Затоа истите треба да се чуваат, порача градоначалникот на Штип Илчо Захариев. Мораме да го сочуваме, затоа што ако ние ги сечеме нашите шуми, ако ги уништуваме дрворедите, ако ги кршиме дрвца кои ги поседуваме секоја година, ние нема да имаме зеленило. И затоа ние како Штип, како Република Македонија, даваме огромен допринос во светски рамки да планетата Земја зачуваме, да постои живот и во идните милениуми. Затоа мислам дека денеска праќаме многу силна порака, и тоа најмалите во нашиот град, до сите во нашиот град и во Република Македонија. Дрвцата кои беа засадени лани во есенскиот дел од акцијата Ден на дрвото од општината велат дека над 70% од садниците се зафатиле. Денот на дрвото се спроведува од 2008 година и до сега во 18 акции се на засадени над 10 милиони садници.